Спеколна работна динамика најави мандатарот за формирање влада Христијан Мицкоски при представувањето на владината програма пред пратениците во собранието. Нови инвестиции, проекти за економски развој, пониски даноци, зголемување на пензиите, зголемување на платите, зголемување од 5% на бруто домашниот производ и годишна инфлација од 2,5%, како и намалување на невработеноста на 7% се дел од главните ветувања на идниот премиер. Мицкоски во своето излагање рече дека иако се уште не седнал добро во својата премиерска фотеља, во вторник на 25 јуни ќе промовира инвестиција од 400 милиони евра. Затоа што оваа генерација нема опција за неуспех и заедно ќе мора да направиме големи чекори напред. Затоа нема да барам никакви 100 дена мерен месец, туку најавувам фуриозен почеток на проекти и нови инвестиции веднаш, впрочем немавме ниту една секунда изминатиот период. Веќе во вторник најавувам нова инвестиција од повеќе од 400 милиони евра. Потоа ќе ги намалиме даноците, покачиме пензиите. Обезбедиме пари за капитални проекти. Мицкоски ги предупреди предложените министри дека нема да ги толерира оние кои не работат. Истакна дека ќе бидат под постојан надзор. Работата на сите предложени кандидати за јавни функции ќе биде предмет на постојана ревизија и евалуација и ќе има место само за тие со јасна волја, кои се посветени на државата и народот и кон исполнување на програмата. Неморал и потфрлање нема да толерирам. Кој нема да може да се носи со тоа, не е погрешно ниту грев да каже. Но според СДСМ оваа програма на Мицкоски не ги содржи ветувањата кои ВМРО ДПМНЕ им ги даде на граѓаните. Од оваа партија прв се огласи пратеникот Оливер Спасовски, кој рече дека во програмата има само ветувања, но не и конкретни чекори. Факт е дека многу од ветувањата кои што беа дадени пред граѓаните, многу од прашањата кои што беа отворени и на кои што морам да кажам дека на манипулативен начин успеавте да ја добиете поддршката од граѓаните, денеска ги немаме во изборната, односно во програмата за работа на владата. Славјанка Петровска, пратеничка од редовите на СДСМ, побара објаснување за неколку прашања. Балансерот ќе го има или ќе го нема? Прв вице-премиер ќе има или ќе нема? Бугари во уставот ќе има или ќе нема? И најважното, на вашето најголемо ветување, името ќе го вратите или ќе го изговарате северно? Седницата продолжи со процедурални обраќања, реплики и контрареплики меѓу пратениците, а расправата најмногу се водеше за досегашната работа на владата. За збор се пријавиле вкупно 50 пратеници, додека рокот за гласање на новата влада е недела на полноќ.